Денес делчевската публика имаше можност да ги види творбите на ликовната колонија Ѓурище од Свети Николе. Пред се морам да додадам дека ова се професионални творби од професионални уметници, 24 дела на акрил на платно, кои секој со различен мотив представени и многу интересно за делчевската публика. Ликовната изложба е отворена до 12 април. Делчевската публика ќе има можност да ја види, ја погледне ликовната изложба секако во рамките на протоколите за заштита од вирусот COVID-19. Секој работен ден од 10 часот до 3 часот. Тоа е значи техниката акрил на платно. Имаме 24 дела и се надеваме дека во блиска иднина нашето ателие повторно ќе почне да функционира, ателието Любомир Белогаски во Делчево, под нашиот Центар за култура Никола Јонков во Царо Делчево, така да се зависи со тоа кога ќе поомекнат мерките за заштита од вирусот COVID-19. Во рамките на ликовната култура во Делчево очекуваме наредни активности од културниот дом Ацо Ѓорчев од нивната ликовна колонија во Неготино, и уште 2-3 самостојни изложби кои ќе нема да ги откривам за сега, но ќе делчевската публика ќе биде добро изненадена. Можам да кажам дека оваа година нашата установа успеа да добие цели 17 проекти од конкурсот на Министерството за култура и се надевам дека оваа година, во зависност како ќе оди здравствената криза, пандемијата со COVID-19, дека ќе имаме богата понуда буквално од сите дејности со кои што работи нашата установа. Значи, ова година добивме проекти од драмската дејност, добивме десетина проекти од сетско музичко и фолклорната дејност, добивме проекти од инвестиционно и техничко одржување, така да добивме традиционални осаем на стари занаети и традиционалните болошки фолклорни средби, но со сите директори на националните установи се сложивме дека најголем дел од проектите, посебно тие што се од сетско музичката дејност, ќе гледаме да ги реализираме на отворено. Тоа значи ќе треба времето малце да се стопли и така да во тој дел од сетско музичката дејност сите проекти планираме да бидат на отворено.